Новата научна студија открива дека дневното јадење авокадо може да придонесе за подобар сон и поздраво срце. Истражувањето, во кое учествувале 969 возрасни Американци со зголемен обем на половината, покажало дека оние кои јаделе по едно авокадо секој ден во период од 6 месеци спиеле подобро од оние што ретко го консумирале ова овошје. Студијата, иако првично не се фокусирала на спиењето, открила значајна поврзаност меѓу авокадото и подобрените резултати во делот за сон, дел од алатката Life's Essential 8 на Американската асоцијација за срце. Истовремено, авокадото придонело за подобар липиден профил и поквалитетна исхрана кај испитаниците, но не покажало значајно влијание врз другите здравствени индикатори. Авокадото е богато со хранливи материи што играат важна улога во спиењето: триптофан, фолна киселина и магнезиум. Тие ја поттикнуваат продукцијата на серотонин и мелатонин, хормони кои го регулираат циклусот на спиење и ги опуштаат мускулите. Дополнително, неговите влакна и здрави масти се корисни за намалување на лошиот холестерол и стабилизирање на шеќерот во крвта. Со цена од околу 1 евро, авокадото претставува достапен и природен начин за унапредување на здравјето. Домашната сникерс торта, инспирирана од вкусот на познатата чоколадна плочка, станува сѐ попопуларна меѓу љубителите на десерти. Овој богат сладок рецепт комбинира чоколаден пандишпан, карамел со печени кикирики, кремаст фил од сирење и чоколадна глазура, нудејќи идеална комбинација за гурманите. Подготовката вклучува печење мека подлога од какао и јајца, варење домашен карамел со павлака и кикирики и фин крем со ванила и крем сирење. Тортата се завршува со прелив од растопено чоколадо и посипување со кикирики, а потребно е неколку часа ладење пред сервирање. Со релативно достапни состојки и цена од околу 1 евро по порција, овој десерт е идеален и за домашни слави и за гурманско уживање.